Кажете ми, што за вас представува слободата? А, за мене слободата е чувство. Баш наамо кога доаѓав, у кола имав пуштено Каетано Велосо, возам кола и се чувствував така слободен. Ми беше многу добро, отворив прозор, гледам, луѓе се движат, прекрасен сончев ден. Значи тоа е чувство. Ако се чувствува слободен, тоа си слободен. Ако не се чувствуваш, тоа джабе ти е се. Во нашата држава, во реалноста би рекол, таа слобода баш и не се чувствува многу. Таа слобода е некако многу со закони, многу со цензури. Ја би рекол дека таа слобода и не постои. Како што не постои ни вистината. Да се стигне до таа слобода, ја мислам дека е скоро невозможна мисија. Затоа мора да се чувствуваме слободно. А за да се чувствуваме слободно, треба да слушаме добра музика, да читаме добри книги, да гледаме добри филмови и да се образуваме, секако. А што мислите, колку треба да жртвува уметникот за слободата? И што? Па јас не жртвувам многу. Ја откако знам за себе, свирам у бенд, се собираме, го правиме тоа што сакаме да го правиме. Кога треба да го покажеме тоа што го правиме, малце наидуваме на некои работи кои за нас ни се чудни, меѓутоа најверојатно така функционираат работите тука. Искачаме надвор, гледаме дека тоа што го правиме е еднакво на илегала. Али не се жртвуваме. Не се жртвуваме, пошто го правиме тоа за нас, го правиме тоа дека добро се чувствуваме. Убаво ни е. Дали сметате дека уметниците во Македонија се активни во промените во обштеството? Мислам дека не. Би почнал од самиот себе си за овие скоро 30-тина години колку што постоиме, ние имаме направено само еден хуманитарен концерт. Тоа беше она во Текемери Refugee Welcome. Сакавме тоа да го направиме со повеќе бендови и да бидат вклучени некои институции така натаму, меѓутоа видовме дека е тоа скоро невозможно, а сакавме тоа многу да го направиме, го направивме сами. Немаме сила да правиме нешто повеќе сами. А за да се вклучат и други луѓе и институции, тоа е малце тешко. А би биле тука спремни за било што да се направи. А што се однесува до текстовите и до концертиве кај ги правиме, се малце ангажирани социјално, се во новиот албум малце и политички сме ангажирани. Меѓутоа не е тоа што би требало да биде во оваа земја која се стреми да никне. Која е вашата порака за караванот на слободата? Па, нека дојдат луѓето да чујат добра музика, валјда ќе им се отвори некоја чакра, додека не слушаат или додека ги слушаат бендовите таа вечер, и ќе им текне дека нешто треба да направат добро во оваа држава. Да направат првин за себе си добро, па после за другите. Слушаат добра музика, да се забавуваат,